мој гост се двајца членови од групата Тандеми, кои што се познати по добрата македонска песна. Тие свират и забавно, и народно, имаат и музички спотови кои што се достапни и на YouTube. Многи гледаме и по настапи, па и по македонските свадби. А веќе започна и сезоната на свадби или започнува, што значи и по постојање на повеќе од 20 години на македонската музичка сцена, полни раце работа. Делот членовите тука заедно со мене, Горан Станишев и Дејан Ставанов. Добро ни дојдовте. Добро ни дојдовте. Добро ми е што ете и во оваа година се гледаме за прв пат. Ми се чини дека последното наше интервју беше некаде лани во ноември. Пред нова година. Пред нова година, да. А сега тоа беше пред нова година, а сега сме пред сезоната на свадби, да, така. Да. Верувам дека сте добри како што ве гледам, одлични сте. Ќе ги поздравиме останатите членови кои што не успеа да дојдат за да засвириме во живо, но затоа пак ќе имаме дел од инсерти малку музика од онаа ваша добро позната песна и спотот кој што можеме да го погледнеме за песната Гурбет. Ке споделиме некои новитети кои што ги имате, ке позборуваме малку за, ете како што и споменав, 20 години и повеќе постојање на 23 на македонската музичка сцена, соработката со колегите, настаните зад вас, настаните пред вас, времето некогаш и сега, бидејќи можете вие да направите таа разлика со оглед на долгогодишното постојање. Од каде сакате, од таму почнете. Има време да кажеме се. Па се надевам дека ќе има во кратки црти, имате во тоа искуство, знам. Од каде почнеме се? Од почеток. Добре, значи, еве, почнеме. Пред да ги поздравиме гледачи на Трама телевизија. Има убав ден, остатокот денот. Работиме, како сите нормално групи што работат, снимаме колку што можеме, стварам колку што можеме, нели? Сега моментално спремаме проект со македонски песни, пошто општо познато кај нас, кавери се прават, нели? Мора да има кавери, ако нема, нели? Не може да се промовирате доволно, така или? Па, трендот сега. Камери да се прават. Покрај тоа што имаме CD издадено и материјал за второт CD, повеќе проаѓа кавери него ли своји авторски песни, тоа е, не знам значи, да го кажем. Значи, тука и во музиката трендот си го прави своето. Да, оно тоа те води. Па, ако не го пратиш трендот, готов си, значи, мораш да го пратиш трендот. Па нема, секој за тие семени веселни или свадби, народски кажено, секој што станува тоа, ама да видам што имате уживо, како сте свирели, што тоа и са. Не го не можеме да објасниме така, да. Немаме многу кавери направено и се трудиме. Углобално колку што можеме. Бидејќи сепак сме со обврски, ние фамилијарни кои работи. Ваму таму. Свадбите уште не се почнати барем кај нас, ке почна се уште малце, иначе вака. Ќе свириме на свирки, малце сме поделени се од тие работи. Нели? Како е слободен, да, така работиме. Јас работам со еден, работи со други. Доека почнат свадбите. Бидејќи за цел бенд, извини, нема, не може за цел бенд да се свири веќе. Да, не може да бидете во комплетен состав, тоа, да, тоа, така. Добро, но сепак можете да дадете квалитет кој што се бара и во тој состав во кој што сте. Не, зборам за кафана свирење зборам. А за помали свирки, да. За помали свирки, да. Цел бенд не може. Така. Јас го слушам звукот од песната, но не го гледам спотот, ќе ги замолам одржијата, ако може да бидеме само чисто, нели, да имаме и музика и слика во контекст на нашиот разговор и би позборувале малку за турнеите. Бидејќи кај македонските музичари, кај македонските бендови, турнеите се некоја и одскочна даска и, да речеме, малку и прилагодување на она кое што се случува и во светот, но и кога излеземе од нашите граници и малку поразлична перцепцијата за тоа кое што и се нуди, но и за тоа кое што вие треба да го понудите како колега. Па ние преговаравме за Швајцарија требаше да има некако, пошто прошла година бевме. Овој пат нели не заобиколија бидејќи сака да сменат нели друг бенд. Тоа не беше се најта за велина требаше да одиме, ама нормално се, ами да не се... Па добро, пред короната требаше да одиме за Австралија, значи таа година се беше организирано, меѓутоа нешто искочи што не можевме да отидеме, тоа нешто... Со документи нешто. Не знаеме што е. Се беше среден договорени концерти, се беше значи, подготвено, меѓутоа... Имаше, осум закажени концерти веќе. Заинтересираноста, како што ни не уа е голема, била голема и... А што значи?
Заинтересираност постои и од сегашните, освен овие нереализирани и од тих причини нереализирани турнеи, а од до сегашните пак посетени. Уно кое што исто добро е да го споделиме е тамошната македонска публика, што значи и селениците кои што таму живеат, дали во Австралија или во Швајцарија, кои што ја пратат македонската музика, сакаат да слушаат, а истовремено ги очекуваат македонските музичари. Во Швајцарија ние сме премногу задоволни, само јас добро како се викаше градот ми текла. Да, 1500 души имаше. Значи рекордна бројка значи до таа година. Таа година 1500 души значи стварно. Одлично. Не е мала, цела спортска сала, да. Така. А кога зборуваме за новитети и за она кое што ви го спомневте како проект, ќе откриеме ли нешто плюс или тоа ќе го оставите за некоја следна прилика? Проектот е како да го крстиме проект Македонија, нека се вика, пошто е и со изразито македонски песни за Македонија. И сега го спремаме денес, кога идеме директно на проба, малце да ги пробаме песните, да ги средиме, па потоа ќе ги снимаме во студио и така. Да, па после ќе некој забава. И кава ќе направиме на тој ден убав, така со македонско обележе и мислам дека ќе биде добро. Да, ќе го очекуваме. Тоа, оно кое што го гледаме е спотот за песната Гурбет, кој што носи една убава македонска стара приказна. Не се македонски стари приказни, но е отсликување на како так, на некоја по-стара... Мора да спомнам нашиот колега... Македонска сватба, така? Да. Гаги не го напишат текстот. Гостивар Бумјар. Значи Гурбет. Со интерви снимено ние. Интересно, значи нас не беше премногу интересно снимањето, да се потсеќам. Така да, многу интересно. И се во наша режија мислам дека добро исплачи. Одлично. Ако направиме разлика од некогаш и сега во однос на снимање и нови песни и видеозаписи конкретно за спотови како оди тоа темпо и колку денеска е тоа изводливо во секој поглед и организациски и финансиски. И се качено се нормално. Затоа што како идат и храна и мана и музика се качи и спотови се качи, све се качи. Така да ние имаме некои спотови направено. Сега за нов спот да правиме моментално сакам да одбереме што би снимале бидејќи имаме неколку правци веќе во музиката дадени. Значи имаме и забавни, имаме и македонски народни, имаме и од другата другиот жанр што е што некој прифаќа, него прифаќа, нели? Пошто нели со текот на година како постоиме 23 години, така иде и музиката, нели? И сега што да снимаме, не знам. Ја мислам дека и тие песни што ги имаме се малци понапред од времето за тоа време ние кога ги снимавме и дека заслужуваат само со спотови да ги освежиме и ќе бидат како нови песни. Без да снимаме нови песни. Да. Имате конкретната замисла и веројатно тоа ќе примени во реализација и остварување во однос на видеозаписите. И кон крајот, кога зборувавме за периодот на свадби, кој што е непосредно пред својот почеток, и кога е тренд во прашање, и кај свадбите е исто, се прати трендот, особено младите кои што денеска и го пратат трендот на тоа што би била модерна свадба или, да речеме, класична, традиционална. Како имате вие чувство за сето тоа? Се прати ли повеќе трендот, тоа ние како свадби забави или пак се поделени држиме се пак луѓето се поделени. Затоа што некоја што некоја свадба сака да влезе со здурла и со тапан. Пример, филингот е тој. Некој вика сакам ни здурла тапан, сакам нели до вечерата да се народно, после вечера нека те разбава. Генерално тука е промената, после вечерата, значи вториот дел бара се строго да биде забава. Забавно, да. Тоа и тоа бара добра журка. Мислам, но тоа е нели сосема нормално и тоа е она кое што ја прави, односно би требало да направи умешноста на изведувачот или али не е проблем на нас тоа општо значи. Значи ние само останени ги одврзени раците и не е проблем за тоа. Јас ви благодарам што одвоивте време и покрај вашите други работи кои што ги имате и професии да дојдете ти да посборуваме малку повеќе за она кое што го правите тандеми, тандемски така, со останатите членови и за сето тоа кое што ви очекува, за кое што ви посакувам успех во престојниот период. Ви благодарам на поканата. И се надеваме дека ќе може да интересни утрински вака на гледачите. Да. И ако не старано буце, овој пат моравте малку порано. Ја знаеш директно од работа. Да. Под од дежурство. Да. Благодарам многу и се гледаме во следна прилика. Благодарам, поздрав до сите. Чао, чао.